нов оброк на денот и ново лице во него. Многу се радувам кога имаме нови млади луѓе кои што ќе ни зборуваат на тема оброци, рецепти, а и своја приказна, како вели самата, на предприемач. Така? Сара Кучева во студиото на Телма, благодарам за можноста да дознаеме една убава приказна на млада дама. А ви благодарам, пред се би сакала да се заблагодарам за поканата и за можноста да бидам дел. Прекрасно е тука. Да, ви се допаѓа. Поздрав до вашите гледачи. И кујнава ни е добра, Сара. И кујната е супер, одлична. Одлично, Преубава. добра. Да кажеме дека Сара е што по вокација, од таму да тргнеме приказна? Значи, јас сум дипломиран електроинженер, меѓутоа, тоа што ете, како да кажам, на некој начин ми беше хоби во текот на изминатите години. Успеав на некој начин да го изматериализирам со тоа што отворив нов бар за здрава храна. Одлично. Искрено сум многу среќна како се одвиваат работите и среќна сум што можам да понудам здрави продукти кои што може да го збогатат денот на луѓето, бидејќи сепак здравата храна е основата, која што без разлика на која професија, дали сме електроинженери или што и да сме, сепак е основата за која што секој треба да има познавања и да применува во секојдневиот. Мора да прашам, што рекоа твоите дома кога кажа електроинженерот дека сака да отвара бар за здрава храна? Па искрено прво немав подршка, меѓутоа да. Што ти рекоа, супер професија, имаш интереси во тоа. Да, така е, меѓутоа сега со текот на времето сватија дека навистина може нешто добро да се понуди, мислам дека имам одлична подршка. Јас секако планирам да се вратам на професијата, там е прва љубов, ајде како да кажам, меѓутоа сметам дека ова е нешто со кое што би било секогаш тука паралелно на инженерството. Да. Она што ми е интересно во твојата приказна е дека ти сама ги создаваш овие рецепти, односно ги пробуваш, така на себе самата. Како тргна пак таа приказна? Има некои туторијали на кои што нели можеме сите да научиме некој нов рецепт или ти сакаш нешто ново од Сара да биде? Така е, значи инспирацијата од секаде може во денешно време да се црпи, посебно со тоа што ни се достапни, да речеме, голем број на податоци на интернет. Меѓутоа сепак сакав да биде нешто што е, да речеме, поуникатно, пред се доста вкусно, но сепак да биде здраво и хранливо. Така што рецептите искрено ми требаше подолго време за да ги смислам. Секако се консултирав и со познаници нутриционисти кои што ми помогнаа во процесот. Во склупувањето на коцкичките, така. Да, меѓутоа главната идеја ми беа 3 точки да бидат запазени, значи да биде вкусно, да биде здраво и да изгледа добро. И да изгледа добро. Да, изгледот многу знае да продаде, нели Сара? И сами знаеме кога ќе отидеме, нели, во која и да е кујна, ако не е убаво на изглед, никако не те привлекува. Така е, да. Е сега, ти благодарам што го остави дуќанот ова барот тамо, има некој кој што ти помага, така е, да. И да кажем, имаме отворен углас, може да ни се пријави некој кој што сака? Секако дека може, значи како што се шириме, така имаме потреба од повеќе вработени, така што има отворени позиции, слободно може да ни сконтактираат на Инстаграм, имаме и број, moxi.nutrimovement е страната, така што може слободно да на исконтактираат кој да е заинтересиран. Што ви треба, некој кој што знае на око да направи добар рецепт, а другото вие ќе му го кажете, вие како тим зборувам таму или како? Или може да донесе и нови работи со себе? Секако кој да, нели, ние сме отворени нормално за нови идеи, ако да речеме се вработи некоја готвачка, би прифатиле некоја нејзина идеја, меѓутоа секако дека би имала обука, секако дека има стандарди по кои што работиме, значи постојат нормативи, не сме да бегаме од тие нормативи кои што се за сите рецепти, така што сметам дека не е тешко, може да се научи, само треба да се има желба и воја за работа, бидејќи сепак мало место, а има доста луѓе кои што веќе доаѓаат и има доста работа. Фала Богу што е така. Да, супер. Како ви дознаваат? Инстаграм е тука, социјалните медии најмногу или како? Да, сега за сега сум сконцентрирана на маркетинг преку Инстаграм. Пробувам, нели, да направам некои интересни рилови, бидејќи тоа е тоа што продава денес. Да, тоа што е најбитно во денешно време, да ги прикажам продуктите. Меѓутоа, сепак сметам дека најстабилниот маркетинг е од уста на уста, како што велат, значи каде што квалитетот на храната ќе збори сама за себе. Значи многу ми се допаѓа кога ќе дојде некоја девојче ќе донесе некоја другарка. И двете среќни влегуваат. Да, тогаш ми е навистина. Кога твоите дојдоа да вкусат нешто, па ти кажат: супер Сара, ова е добро било." Моите? Да. Моите искрено кажам, уште ги навикнувам на ваков начин исхрана. Да, така што они ми се најголем предизвик, да. Што треба да ги навикнам, меѓутоа сметам дека и они полека почнуваат да се навикнуваат. Сега
Сега за сега питата ја јадат, па очекувам да продолжат и на... Добро, имаме сакав да покажеме неколку работи кои што нели ќе направиме нешто што е оброк, нешто што е десерт, но ова се неколку изготвени веќе од тебе што може да се најдат во твојот бар. Кажи ни само за што станува збор и што ќе сготвиме и само да ти кажам имаме 4 минути уште. Знам, таман да ги презентираме на кратко и нешто направиме. Значи, ајде вака ќе почнеме прво од питата. Готова. Ова е здрава пита која што во составот има овесно брашно, грчки јогурт, сирење, 4 вида на сема и маслиново масло. Значи користим само маслиново масло поради нели знаеме дека тоа доста поздраво за разлика од останатите. Она на кое што сме навикнати, исто така оди во одлична комбинација со грчки јогурт, кој што е со 0% масленост. Добро. Тоа е одличен вид, да, одличен доручак, да, сега некој го зима во една, бидејќи велат дека најдува, некој си зима по две, меѓутоа во секој случај е доста вкусна и лесна пита. Здрава пита. И помина кај мама и кај тату и тоа е многу важно. Тоа е најбитно, да. Тоа е доволен показател. Добро. Дека е добра. Вториот оброк сега? Ова е капрезе салата. Ова морам да кажам дека е еден од најпродаваните продукти. Значи тука имаме киноа, кој што е одличен извор на протеини, домати, балсамико, крем, моцарела, пилешки стек и сосот кој што мислам дека на сите им се допаѓа е од песто и грчки јогурт. Одлично. Значи вкусот тука го дава пестото, меѓутоа грчкиот јогурт ја прави така полесна и во спој со салатата сметам дека одличен. Одлично. Супер. А она што ќе го готвиме денеска, Сара? Тоа што ќе го направиме, значи тука имаме чија пудинг кој што е во вид на појадок и во вид на десерт. Значи ова малата чашка е десертот, а големата е појадок. И сега ние како ги правиме, значи користиме, тоа е специфично кај нас, џем од малини, кој што го приготвуваме сами, тоа е здрав џем од малини. Ние, значи Сара или ние, значи некој заедно дома, како значи, што значи? Ние вработените, што сме моментално сме две, така што ние ќе го подготвуваме. Значи тука нема никаков додаден. Да, нема никаков додаден шеќер, малку има во самата чија агаве, колку да даде мала блажина, нели сепак. И потоа ја покриваме со малку путер од кикирики, малини и боровинки. Браво. Ајде правиме. Сега може да прикажеме како се прави тоа. Да. Значи, џемот е по чиј рецепт? Никој го смисли? Сара го смисли или го смислите сите заедно? Искрено да ви кажам, значи, овој џем јас од многу одамна си го правам дома и си го комбинирам во различни сладки. Го нема видено до сега да биде нели во некоја чија искомбиниран, па така ми дојде како идеја, како некоја иновативна чија да се прикаже чија со здрав џем од малини. Така. Како се приготвува? Тешко? Се приготвува не, воопшто не е тешко, значи малинките се практично се варат на некој начин, со тоа што се додава на крајот уште чија со цел да згусне џемот. Значи како што кажав, тука фокусот ни е на самиот џем, затоа ставаме помалку путер. Додека имаме нели други видови на чии во мокси кои што се со повеќе путер, а фокусот е да речеме на капините кај нив. Така е. Добро. Ке ми дадеш рецепт за џемот од малини, ако? Ако, обавезно. Добро. Како за сега ти оди, вака мислам како ти оди во однос на трема и се, добро е? Добро е, Нема трема веќе. Така, значи можеш да ни дадеш пак? Можам. Добро е? Да. Нема ни време веќе, чекај 49. Ева барам едната да направиме. Одбројуваме. Уште минутка имаме, добро? Да. И сега десертот? Ова е готовото. Ова е готовото, десертот е на идентичен начин. Се прави така што би изгледало нешто вака во мала варијанта. Кој како сака да си го вметне во неговиот оброк. Добро, имаме уште време. Кај да те најдат? Кај сте? Булевар Климент Охридски, број 11, Карши Макпертол, кај Соборен храм кон Влада. Супер, фала Сара. Фала многу. Се гледаме пак.